ќе кажам попосле малку. Вакви типови мислат дека вака ќе му се додворат на македонскиот народ. Мислат дека е глуп како нивните следбеници од шарената револуција. Од отворените општества нивни. Нема шанси. Он изгледа одлепил што мисли. И, пошто е склон кон хистерии, ова е обид последен да се прикаже како македонски патриот. А не може. Он даде 96-та година интервју за Нью Йоркер. И тоа му го памтам, си го чувам дома за урнек. Каде што дечково, кој овдека ја ровареше Македонија, таму глуми патриот и вика: јас ќе бидам првиот што ќе земам пушка и ќе одам во шума ако некој се обиде да го смени името на мојата држава и на мојот народ. 2006. 1996. Интервјуто порачано, одма да знаеш. Се платја за да ти го пушта. Таму и Исорус, и платја страници у Нью Йорк Таймс и све. Ова му го памтам. Си го исеков, си го имам складирано. И кога ја видов петицијата, сега шума, у шума ќе иде сега на 100 години. Пушката која татко му шо му ја остаја у наследство. Илија. Од кога направи све да ја уништи Македонија, да стигне до ова дередже македонскиот народ, у сред Европа, фашистичка Европа, нормално, која ни е се уште единствена опција на нас. Кај може фашизам да ми биде опција, бе? Така. И единствен избор. Тоа е, како да ти кажам, у концлогар ли да ме напикаш? Значи, увет така наречени интелектуалци Мирка всушност пробува да направат македонска верзија на операција Валкира, а Милчин глуми генерал Ромел. Вака. Сега ќе го соборуваме Хитлер, нашиот цар. Чекай, немај, молим те. Ромел е фигура у однос на овој, бе. И тоа хумана фигура у однос на овој. Овој безобразен дегенерик 30 години ја ровари Македонија. 30 години. Натепа пари. Упропасти цела една генерација. Тие се не спомнат, тие се зомби. Од нив не можеш ништо више да направиш. До пензија Македонија треба да одгледа зомби, да ги... Тоа се наши деца, за ништо не се способни. Ништо не можат. Благодарение на фондацијата на која што... А за таа? Така. И он сега глуми колку му е страшно што Македонија... Како може Европа во ова да ја го правил на... Сега се зачуди он. До сега го шеташе кучето по улиците, своето го гледав. Пошто заврши работа, се натепа со пари и сега си вика, ого, да дочекам крајов. Е, ама не е како што, Есапот направен дома и на пазар не е ист. Која ќе се напуваш и мислиш дека светот зависи од Америка и ти си сврзан со папчена врска, со висок, да не е функционер, со висок злосторник, со моќ и грбот ти е обезбеден и твојот живот е обезбеден и смртта за тебе е имагинарна работа, сега гледаат. Не гледаат овие други ве што подпишуваат, да сме се обединеле заедно, да му го штитиме задникот на главниот криминалец за злостори против човештво. Од рангот на геноцид. Мене ме изненадува, Мирка, една работа што оваа петиција беше поддржана амблок од најголемата македонска опозицијска партија. Ти уште ли, сега ја као класна да ти се обратам, уште ми збориш за најголема опозицијска партија? Не е опозицијска, бе, пријател. Уште ја мантраат
единствена опција им била Европа. У која Европа? Јас разбирам дека Македонија е Европа, европска земја. Има европска култура, има европска историја. Европа е Македонија. Ама Македонија никогаш во ниедно временско, не знам, најбесно, најѓаволско време не била фашистичка. Не е својствено да биде фашистичка. Менталната матрица, начинот на кој го организирала животот, просторот на кој се наоѓа, кој е раскрсница и била упатена да биде отворена кон разни култури, разни цивилизации и да најде форми на соживот, на комуникација и соработка. Затоа е различна од другите балкански држави и од другите европски. Незината градба ментална покажала дека е сосема различен вид на општество. Се должи тоа, Мирка, на македонско-римските војни, така? Зашто узор на фашистички идеи... Види, фашизмот се појавува како... тоа сме го говореле ја и ти. Е форма на дегенерација кога одредена вредносна матрица на која почива одредена, да речеме, структура на обществено уредување, кога ќе престане, кога почнува да гније, зашто не е способна повеќе да произведе нова вредност која ќе му даде виталност на обществото, тогаш настапува последната фаза на гангрена, што се вика, кога загнојува целиот организам обществен, политички, економски, све, културен, све е гној, тоа умира. Кога умира, пошто во обществените односи не може да постои вакуум или празен простор, се попунува со сили на хаос. Кога умира, значи, поредокот и вредностниот систем, настапува период на хаос. Хаосот е водовриеш, од се и се што, и на крајот на тој период на хаос се избиструва она што ќе биде, да речеме, есенција на идниот ретот хаос. Јас тоа стално го спомнувам, зашто првата лекција на нас, идните историчари, ни беше да ни ја покажат она што е нормално да го знае секој здраворазумски човек. Дека космичките правила важат и за планети, и за звезди, ама важат и за живите форми, еве вака, на живот. Како што нешто се раѓа, се развива и, нели, станува дегенерирано, па умира, па се раѓа ново. Звездите од прашина, па се стануваат бели џуџиња, па звездите, нели, како настануваат. Па со ротациите жолти звезди стануваат, па портокалови, кога експлодираат после, па супернова, нели, пак на од почеток. Да. Тоа е и животот. И секој што не ја знаеш, не можеш да читаш историјата и да ја препознаваш иднината, ако не ја следиш временската одсечка. Време и простор, нели? Ние сме у сржот, сршта на хаосот. Само ова е веќе одмакната фаза, кога веќе го гледаме крајот на хаосот. Затоа на мене и на тебе, у сите наши емисии, ни беше јасно дека ова не може да заврши. Ниеден фашизам, значи ниедна болест, не завршува со победа на болеста од оваков тип. Фашизмот е осуден, да, он ќе ровари известно време и умира, бидејќи
не носи живот, не обезбедува иднина, него смрт. Прават очајнички обиди Мирка да... И ова сега што они го продаваат да. Нас е за нивни спас. Точно. Ако може да измами, пак наивни, добронавни, наивни да рече, дај да се сплотиме, пошто Владе Милчин бара да се сплотиме, кој направи све да се разделиме. И он сака со оваа финта да пройде. До него таму рамо да рамо, интелектуален помошник му е Бранко Геровски, фрфљо. Цел живот тоа што беше. Човекот што заговараше Мајдан у Македонија. Да, посакуваш да се случи. Не знам, ја него не можам да ти го кажам. Он е црв или, не знам, бубачка од некое подземје. И тоа, она, мочуришно подземје. Кај шо нема чист воздух, кај шо смрдеа владе, мрак. Он е такво суштество. Вошка. Што знае да се прилепи. 1996 година. Дојде у Лондон со жена му. Стоја Нандов им дал пари на него и на Гордана Стошич и веројатно британска, како се викаше, Војна и мир, невладина организација, War Report. Да ја водат, да бидат модератори на трибина која ја организира бугарската амбасада у Лондон, двајца македонци, новинари, за македонската украдена историја од Бугарија. Ја направив скандал. И на Киро Глигоров му дзвонев, и текстот и пишував, и дознав, пошто Стојан Нандов им дал пари, ова и жена му си ја однел, 15 дена да го видат Лондон. Селјачиста, бе, ти кажувам. Пратеник беше долго време еден од либерална партија. Со овие ги наплатил. Шапурич. Се сместил у Holiday Inn во Лондон, ме повикува, и ми дава плико со пари, што ми ги пратил Стојан Нандов. 12.000 марки или така нешто беа. А на Гордана Стошич ми дал 8.600 долари. Не знае што направив. И него на клоци го дигнав, и одма се јавив кај Андов, и одма се јавив на Киро Глигоров, и одма напишав. Дошле да ме подкупуваат, бе. Кога дозна Киро дека Бранко Геро, бугарска трибина за крадената македонска историја ќе праи, направил Киро све што требало овдека. Кога дозна Геро дека тоа сум направил, пишуваше јавно, еве, црвен комесар имаме у Лондон, оно... ја важно им ја растурив. Не може ја да ја организира. Затоа што ги фативме шо прават. 96-та година, тоа фрфљо, Мајдан, не знам, УЧК, што све не подржа? Гласноговорник да енциклопедијава да ја снема. Среќен што ке сме иделе шоудер, ту шоудер во Ирак, во војна со американците. Во првата... Милион, абе, милион и кусур луѓе загина, 6.000 деца загина, ги утепаа таму. Тоа копито фашистичко. Уште се ментра, се ментра, и цеја петиција ќе пишува заедно. Мирка, на него му беше доделено да го обелодени скандалот со Луи Витенот на Буки 13, со афирата Рекет. Види, за него ништо не е важно. Он работи само за пари. Тоа е такво... искомплексирано копито. Зашто баш него го Хитлер че од, знаеш, он е сокаци, тешки комплекси на инфериорност. Ти не си го видал, јас сум го видала. Нели стално ни праќа Америчка амбасада, стално ни праќаше за 4. јули
нивниот ден на независноста, не мојот на борецот, денот на борецот, да што, за парти, да ги гледаме, тоа беше и за избори, и за не знам што. Да, огнометот ниме. Е. И сите идеја на поклонување на баци, и, на баци рака, елитите поготово, и ја наедно отидов, и, ама не унутра, пошто не сакам да ги гледам, ди тие унутра, шо се не, ајде да видам кој влагаат. И седам на влез и гледам доаѓа некое човече, облечен у твито дело, енглезите носат такви, косата залижана нагоре, фризура, излакирана, не знам што ставаат мушки, бе, со машна, луле, и влагај, го гледам, познат, викам, човеков ми е. Гледам, е, оно, фрфљо. Не можеш да го познаеш, пази. Као Шерлок Холмс. Абе, не знам како да ти објаснам. Не он. Го шминкале ли, кај го правеле, не знам, кај го облекле, луле. Ко овој од Шерлок Холмс, да. Доктор Ватсон. И лега, абе, викам, геро, ти си, бе? Шо вака? Он излегал, се ептен од глава до пети, се променил за да влезе во Америчка амбасада, како значајна личност со тежина. И кој ќе си замислам, што све праеше за овие работи? Исто како Ивица Боцевски. Колку задници имаат бацуено? Не ти иде ни една друга споредба, освен дека се шкопени, знаеш, ама од најдолен ред евнуси. Кастрати, така. Изметјари, човече, па пъл бе, што живот ке има, знаеш, шок биографија за себе, бе. Не можеш да се опуниш у огледало сам себе, бе. Да си, како не им е... Ја не знам, да, ние немаме култура на харакири. Не знаат што е чест. Не знаат што е интегритет, разбираш? Да знаат, они ќе имаат срам. Барем за потомството да не си менја име и презиме за со ваков багаж кој ќе остаеш потомство, ти клетва си им остаел. Нема среќа за нив. Сите такви деца, нели, и на светски лидери, глеј, со самоубиства, со што, ниеден немаше живот. Кај можеш да живееш со такво, со таков терет? Затоа си ги утепува хитлеровциве, нели, у бункерите. Знаа дека што живот се, не може да живееш нормален живот. Нема. Еве сега, децава и фамилијава на Нур Султан Назарбаев, сите нели разбегани, ќе ги ловат ко криминалци, ко глувци, ќе им праќаат специјални служби да ги утепуваат. И парите ќе им ги земат и све. За 48 часа, Мирка, интересно, 5000 уапсени. Од кое никој жив не знае, никој жив не знае која е вистинската бројка, ке бројката на странските платеници кои што активно учествувале... 16.000 NGO-а има Казахстан. Да. Ти знаеш ли колко е тоа, бе? 16.000 вакви гниди, као ние шо ги има. Милчиновци. Па, колко... Кај нас малку ли NGO-а има? Револуција праја. Има да го папаат, бе, човече. Ако за нешто не умираме од корона, е тоа да дочекаме така, живи и да ги однесеме на судење. Не на судење... И за короната? Активно учествуват во лажирањето на... Ова, овие суди нема што да судат. Јас реков, ова ќе заврши со меѓународно судење. Нема си да мајки кој ќе ги спаси нив. Ни в први ке ги жртвуват, затоа што се овие веќе одработени.
ќе молат да ги суди да им организира Нирнберг оној филмич, фулмич, тамо некој што е глумец. Не. Како што, како што видов... Црвена армија им организираше 45-та, така ќе им организираат сега шо, кинезите и русите. Нема кинезите и русите. Француски народ, германски народ. Извини, тука има народи, бе. Лепен, сега во предизборнава кампања го најави тоа. Вака, која ќе те фатат со смкнати гати, као што ги фатија у Казахстан, со целиот материјал на сите лаборатории биолошки под управување на страшно. Пентагон, страшно. И сите унутра папки, со кои вируси експериментирале, каков генетски материјал собирале, све тоа одма. Значи, после тој ден, све им падна у руки, на миротворциве, што дојдоа, Америка подитно побара да се дислоцира персоналот, семејствата нивни на американски шпионски служби таму и во лабораториите што работат на Пентагон, кидна, руците ги пуштија, ама целиот материјал остана и најавија Совет за безбедност, итно свикување, барање, тоа нема никој да го одбие, дека производство на смртоносно биолошко оружје за дури имале намера, Мирка, прочитав да го пуштат, да го ослободат од лабораториите, да протече во... Па пуштено е колку пати, да. Знаеш ли? Сега сакале материјал. Сега целиот материјал биолошка има, бомба. Црно на бело го имаат. Хивот, значи сидата, буквално све. Сидата, филипинскиот, филипинската мува, која од, како се вика, безопасна, ја напра... значи, експерименти за да се гейн, како го вика тоа, гейн инсерч, не знам да, како да. Се вика. Тигрестиот комарец во ерменските лаборатории, тој и во Флорида го пуштија, исто така, као биолошко оружје, еболата, свинскиот грип, птичиот грип, мерс, сарс, видовите на грип, хепатитис Б експерименти. И оно што 2018-та Путин го кажа како прва опомена, дека имаат податоци дека се експериментира во околниве држави, значи, од бившиот Советски Сојуз со гените, со руските гени. Да, дека се собира да ги нападја генетски материјал. Само, да, само мозокот. Значи да им го развалиш мозокот на луѓе. Сета документација е сега во нивни руки. Ова Нирнберг 2 е малку. Не, можеш да замислиш на ента степен сега кој ќе низ цел свет кој ќе се дисперзира, пошто огромен број на лаборатории има, не ме чуди и ако има и у Македонија. Пошто има пусти места, Рада Шекеринска глупача, као што е дал Господ, и знае толку да вари компир у празно тенџере, можеш да замислиш колку знаење има. И нивото на кое ни е здравството нас, можеш да замислиш колку одспособени има. Тие углавно као слуги се таму. Амерички агенти работат и стручњаци на Пентагон. Да. Сегде е тоа така. Но тоа веќе води до таков шок на целата планета, која све ова ќе излезе, пошто нема да го раководат американци тој суд, нити европјани. Ќе го раководат жртви на овакви експерименти. Тогаш што правиме? Кај ќе иде и Америка, и Велика Британија, и Израел, и сите што имаат вакви воени проекти против човештвото. Никој нема да куртули. Владе Милчин најмалку. Нема ни да го спомнат.
Не, они нема да го спомнат нас, он ни треба. Прво домашното ѓубре треба да го очистиме. Точно. Има кој да ги чисти тие поголемите. Ние ќе учествуваме у тоа. Зашто сме жртви на вакви игри. И пред Украјина, нас 90-та година не одиграа. 99-та пак не одиграа. И сите овие беа политичари, и од лево, и од десно. Да. И уште, они мислат да го водат овој народ. Не бе, нови дечки ќе доаѓаат. Нови, неискварени и неподложни на корупција. Со цврст рбет, со јасен поглед на светот, со знаења, и со љубов кон земјата своја и кон својот народ, бе. И кој што нема да велат, само една е алтернативата, еден е правецот. Па, вака, животов нема само еден е изборот и нема само една алтернатива. Таква мисла може да смислат само дегенерици и говеда. Црпки. Со две мозочни келии, што им функционира? Да простиш, машко си, ама ако горната глава ти е нефункционална, а и долната импотентна, ти не си способен за никаква... Кои опции? Немаш опции ти. Иди уби се. Остеги тие што се здрави и нормални да живеат. Ами се продаваш овдека, ќе спасува, па ќе не обединува овој. Убиецов ќе ме обединува. Масовниот злосторник ќе ме обединува. Го начекаа се црпле на бегање и сега сакаат целата, целиот товар за предаствата. Црпко заврши како да. Другар му Шакашвили у затвор. И сега го начекаа, сакаат да му ги натурат на него сите гревови. Па и гревот на Димитров, сите... и гревот на... Ама он си е глуперда кој раководеше, нели беше големиот лидер. Уопште не ги жалам, бе. Ја сакам само... Сите да јавно, сите народно малко судење, така е. Нема да има, нема никакви царовски, маровски, не знам кои суди и таму. Амнестија за никого? Каква амнестија за злостори против народ и против човештво, бе? Ке се одговарат? За геноцид, знаеш ли кој злостори? Ке се одговарат. И осумте што дигна рака во парламентот за промена на све уставот имот, ќе одговарат затоа што не ги ставија уставобранителите ни криви ни должни во затвор ден денеска. Ке си платат све. Сега видиш, така. Еве, Казахстан ми е жив пример. И зашто ги нарекуваа фекали? Прво се денационализација. Све што украле се имотот, све ке им се Филипини тоа го направи. Со Имелда Маркос, све им собра. Да. Ама не давале банките, не се менја, иначе мамничето мамино. До овде е више. Овој народ не виде бело, видело бе 30 години. Со приватизацији, со све. Пљачка е пљачка, извршена по моделот на Америка, демократска, првобитна акумулација, кој прв ке забоде знаменце мое, све завршуе. Кој ќе се чисти теренот. Ја со тебе сум го разговарала да, тоа. Да. Без Асном не може. Асном е делегатската база. Стол. Асном е народот, односно шумарот, односно суверенот на оваа земја. Тој ке си делегира луѓе од секое мало или како не знам иде од местни заедници, од изборни единици. Најуважените што имаат интегритет, на кој најмногу луѓе им веруваат, соседи, пријатели, не знам, како што живеат у местни заедници, у мала, ке видат делегати. Асномски, тоа, работно председателство, ке им даде право, ке објави дека се враќа уставот, што беше шкртан, па пишуван, па препишуван, па бришен, оригинал, како што го наследим, Македонија која стана независна. Да.
од 91-ва година. Никаков Бадентеров, никакви гангстерски договори у меѓувреме не се признаваат. Така е. Ќе се врати оригинерната позиција на Македонија, партиите што ја развалија Македонија. Да се забранат од декрет. Се распуштаат. Оно што има намера да се занимава со политика, и има, Бога ми, да се излучи, да направи у 6 месеци да претрес. Програма да се представи пред президиумот, пред асномскиот делегатски состав, и тоа од сите три дела на Македонија. Апсолутно. Како малцинство, како луѓе со проблеми, непризнати малцинства од тие земји европски, тука, од која ќе ги презентираат своите програми. Значи, прво, уставот се запечатува, програмите се делкаат, проаѓаат ни сито, евалуација, по 6 месеци им се дава време да се организираат тие што ќе го пројдат тестот, и се организираат избори, и после се распушта. Асно. Тоа е големата метла, првата. Таа власт што ќе дојде, има да расчисти све ова ѓубре на собрано. Странски, NGO-а, платени, не знам, лобисти овде, нема шанси. Казни уставот обавезно. Не животен, доживотен затвор, него 300 години, 500 години, 1000 години, без право на помилување, у историја да им стои. Пекол тука, таму друг решава. Овдека у историја да остане запишано. Како завршува пета колона. За да не се повтори да некоја следна генерација македонци пак низ исто срање да проаѓа, да ми простиш. Тоа што им промакна на нашите асномци да се прошврцуваат синови на петоколонаши, како тоа е. Милчин, како тоа е. Пред други. Ние мора да... Инстинктот за живот е секогаш појак од она друго што не плаши. Не можеме ние вечно да се плашиме од фашисти, бе, од идиоти, од евнуси, од полуинтелигенти, од корисни идиоти, како ги викаат сега, имбецили, ботови, бројлери. Бројлери, јас си ги викав. Тие ли? Тие мора да се очистат. Не може веќе. Гледаш дека у цел свет до овде дојдоа. Пукаат по сите чавови, Мирка. Ние наместо да се занимаваме, да. Но, што и да биде, нема да им успе. Нема да дадеме да се провлечат и пак да истите... Не знам дали не ти е фрапантно. Истите луѓе. Мирјана Најчевска се залагаше за педофили, бидејќи тој бил нагон, еден од најстарите нагони на човек. Кога се фаляше јавно, колку абортус имала, дека била горда на абортус. Вака. Значи, ти зборам за нивото на идиотлакот у таа дружина. Дјунер Исмаил 2001 година промовираше мека диктатура на либералната демократија. Денко Малевски да не остане покусо. Фукујама, нели? Нема више историја, не е потребна колективна меморија. Секој си има своја историја, си ја замишлја. Како ќе му дојде да ми простиш денот, да си го издрка, така таа историја ја има. Денеска се осеќа бинарен, утре... Демир Хисар... Не знам што да ти кажам. Демир Хисар историја. Ментално се пореметен. Так. Дегенериците се такви. Да не збориме историски примери од Нерон и Калигули, кој све не пројде. Наполеон да не беше дегенерит. Првокласен. Хитлер да не беше здрав у разумот. Кромвел. Вака се...
полна е историјата на човештвото со фашистички изблесоци. Тоа е болест, ментална состојба. Имахме, Мирка, и кај нас по нова политичка историја лидери кои предогледало се слика и се збораа сами со себе облечени во кажав, генералски униформи. Ја Бранко Црвенковски го имам видено у 2-3 саат са бајле јасен ли, кај бевме таму, со покојниот сега Мицковски. Стои предогледало, ја, тоа сум го пишувала, тоа комплексот на кралицата, не ли, со огледало. Разговара со огледало. Не сум знал со Е, сум го пишувала, олите тоа. За Љупчо знам дека во униформа на маршал. Добра, така, се гледал за Љупчо не сум го видела. А овој сум го видела, бе. У дневна соба спиеш на кауч, некој ти се промувлува и застанува пред зидот, се огледала, разговара у темница. И викам, шо е ова, бе? Не, стварно се исплашив. Духовни шведот, шо е ова? Не си да го разбудиш, не знаеш дали оди у сон. Дали е месечен, така. Да. Тоа е со нечиста совест кој имаш работа си збори. Муа бе тата. Ја реков комплекс на огледалото на макијата на Снежана, тоа го пишува. И ти мислиш, лесен живот имам ја. Шо ме... Што ме неќат политичари, бе. Не примам мито, у очи им кажувам дека се идиоти и платеници. Или луди, кој ќе те сака. А сам на себе се збореш, Мирка? Па, ти кажувам, си мублаш ја. После со Мицко, Бог да го прости. Многу добар колега ми беше после, и он забега, ама поштен човек, така. И кога му кажувам, се валјат сме од смеје. Абе ти. Него, ајде ги баталиме овие нашиве, знаеш дека ќе завршат лошо. Ја лично, Мика, ако сум жива, ќе се пријавам да го гањам тој Димитров младжи. Каде ќе иде, ја по него. Затоа сум спремна вака да уложам дебело, ќе продадам ако треба и стану. Апсолутно. Што ми треба сега за угробиште ли да го носам? Не, не, ќе го гањам као Ајхман, што го гања. Имаш Мирка уште. Па види, ја уште. Имам... Самиот ита... Амбиции... Самото очекување што треба да направиме, ни дава мотив, инспирација. Да не се продолжи животниот. Да не мислиш оној што го гањаш, оној главниот, да стари години гањаш. Така. Не се откажу. Се додека ме држи умот и имам енергија, ќе се трудам да ги мучам и на 100 години, ако можам. Само мозокот да ми работи, да ми функционира. Мирка, во името на родина Македонија, јас ти ветувам дека ти ќе го држиш тој ресор, што ќе биде казнен. Абе, јас, ти знаеш дека ја одавна сум кажала, јас сањам од кога е почнав да ја мерам партизанска. Мора тој низ... топли зец да пројдат као марш на губавите из народ да пројде. Дали ќе им вртиме грб у тишина, дали ќе ги блискаме со мокраче и ѓубре кравјо и свинско као Париз што им праве. Дали ќе ги качуеме на магарина со свртени наопаку. Наопаку избричени петоколонашките црковници. Све на... Знаеш што? Па ја... Мирнав таа една локација на Мариово, каде што... Као да си на месечина. Камен и песок и поскок змији. Капка вода нема. И тогаш сум го мирнала. Као една од двете локации. На затвор од отворен тип. Ќе направиме парламент. Нема кај да избега, нема вода од кај да се напие ако не падне некое дошче, нема кај да се скрие, само камене. Со ограда ќе им направиме електрична и ќе им дадеме да си играат држава. И таму нека се организира парламент, влада. И како се вика Преспанскиот остров на Змиите? Змиискиот остров. Е, тие две локации од 90-те ми се врта.
И сум ги кажувала, и на Киро сум му кажал, и на Стоја Дандов, и на Бранко, на сите сум им кажал. Ако ви се добере народ еден ден, да знаете, там ќе се завршите. И за приватизација, за све, за сите болки низ кој помина овој народ. И така ќе биде. У слободна Македонија. Режија, дали може да направиме една кратка пауза? Може, требаше да фатиме што се дешава на планетава, ама ние... Сега ќе остартаме, Мирка. Tomorrow.
плашиш? Вонет паза Македонија. Zaboravio. Ima
се па ки го зет. Парола имаме, смерти или слобода. За Македонија, за Македонија, земја поробена. Те сакам, те сакам, неизмерно. Не сам тумал. Плашиш? Вонет паза Македонија. Се враќаме назад во студиото. Мирка, сите показатели. Кризата во Украина. Ова што се случуваше во Казахстан претходната недела. Значи, прегрупирањето на, условно кажено, прегрупирање на НАТО силите, најавата од Министерството за одбрана на Република Македонија дека
ќе партиципира со војници, а се прашувам со кој војници ќе партиципира на границите. Она ќе команда. Но она се избега веќе и остаи на оваа се што сака на телефонот да ја прави динге динге динге, голем товар. Ова прегрупирање условно кажано и жестокиот одговор на Владимир Путин кој денеска во медиумите и Лавров го потврди дека веќе нема да имаат никакви попусти за воената реторика на НАТО пактот, дали навестува воено сценарио и од каков ефект, масштаб, каква силина, како вид на војна ќе има и дали ќе има? Па нема да биде ова масовна војна како што беше Втора светска војна. Прво, од основна причина што нема човечко топовско месо доволно. Русите 27 до 35 милиони, уште ги бројат жртвите од Втора светска војна, биолошки не се обнови таа нација до толку за да може со пешадија да работи, она затоа акцентот го стави на технологија, на развој на оружје, кое нема да ги доведе во ситуација при таква масштабна војна, голема, да уништуваат како што го правеше тоа несметано Америка во пола век империјален господар на планетава, по Втората светска војна, да произведува масовни рушења и масовни убиства на огромен број популација. И девастација на да. Градови. Па тоа е, кога уништуваш. Значи, ова ќе биде за технофашизам, како што го наименуваше Путин, овој сој на произведен фашизам, на лабораториски произведен фашизам, ќе има соодветен одговор со суперсонично оружје, за кое нема Одговор спротивната страна, бидејќи толку која си наакан и само уверен дека тебе свети припадја пошто си избран од Бога и тие се црпнати. Мислам, која збориме за дегенерици, за шлакнати, штрапани умот, тоа е. Тоа е Северна Кореја, мене малку смешно ми беше вчера кога покажа дека тестирале хиперсонична ракета. Види, прво, азијатите имаат огромна култура и цивилизација непрекината на развој на па да, оттамо потекнува и ракетите и јас кога ќе ти кажам дека 1403 година е измислена качушата во Кореја, има историски факти кога се расправаме со Чилиманов, еден од оние што беа со испран мозок и веруваа дека све да све доаѓа од западните цивилизации, уште не сваќаат дека првиот сеизмограф е пронајден у Кина пред 5-6 илјади години, дека пишаната историја им е непрекината кога овие нашиве у Европа уште живееле у пештери. Они уопште немаат представа за човештвото. И затоа од таква наканост стигнаа до атомските бомби и ти вика ние сме господари на светот. Со пари ги купуваме, со хибридни војни ги растураме, цветни револуции, бомби им стураме, ги пљачкаме кога сакаме. Фактите говорат. Америка у 300 години има над 1000 војни направено. Велика Британија, светскиот рекорд го држи, и од таму е и таа поговорка, не знам кој од жртвите ја има кажано, кај ќе стапне британска нога, трева не расте. А и нема држава. Има само пљачка. Фактот дека дури сега британските историчари се осмелија да кажат дека додека империја на светот беше Велика Британија,
од 200 држави што постојат у светот, само 7 биле прескопнати и не биле нападнати и уништени од Велика Британија. Све друго у светот, значи цел свет, бил жртва на британскиот империјалистички фашизам, колонијализам, робство, све, пљачка, све. Тие се сега силите кои се борат жестоко да обстанат, бидејќи нивниот свет завршува. Хегемонијата нивна готова е. Се раѓа нова сила, нов... Они правеа, се обидоа да направат нов светски поредок, нивше ми одговара и ми ја запечатува оваа судбина. Нивниот проблем, диагнозата за проблемот нивни, го кажа последниот нормален политички лидер во Европа, канцеларот Хелмут Кол. Он ја дефинираш, најдобрата диагноза ја даде за Америка, дека се работи за джин со мозок на бебе, а ја, додавам, требаше да каже, или сака, избегна да каже, прецизно, бебето ментално пореметено родено. Или не е родено нормално таа држава. Како и Австралија. Деновиве има... Та е од олошот европски освоена као приватизацијата така. У посткомунистичкото време сегде шо е направен. Деновиве има знаци дека, дека нешто во Америка драстично се менува и на уштрб на тоа менување во Америка се гледа дека Европа се пушта низ вода. Значи, непоминувањето на резолуцијата за санкција на Северен ток 2 од страна на Американскиот Конгрес, исто со поништувањето на одлуката на Бајден за задолжителна вакцинација во големите американски компании, која што Европа многу по фашистички го спроведува, во Америка не само што омекнува, туку и се гледа крахот на, на таа една политика пандемиска. Дали е тоа знак дека свесно се пушта Америка, Европа низ вода? Последните преговори помеѓу Бајден и Путин, каде што се гледа дека балтичките држави се... Си изучувал ти периодот пред Втора светска војна? Да, со големите кризи светски. Не, не, не. Америка беше ли... повлечена, незаинтересирана за војната до нападот, долго време. Условно кажено на Перл Харбор. Не, не, тоа Пацификот. Европа не... До 44-та, до 44-та година Америка не се занимаваше со Европа. Велика Британија не се занимаваше со Европа. Черчил шо направи? Ке ги пуштиме французите на копно во фронтојиве да ги терат, као топовско месо, он каде отиде у Северна Африка. Со Ромел ке си ги бери снагите. Двете најголеми битки ги загуби таму. И шо му беше неговиот цитат за у историја? Не ми е криво што изгубивме. Туку срамот што ни остана, пошто имаат британците чувство за историчност, срамот дека, дека обесчестени биле. Но не го менува фактот. Они киднаа од фронтовите у Европа. Ке ги пуштиме французите, холандјаните, други, балканскиве, нека го чиста теренот, нека се борат и русиве будали, нека гинат. А он ке седи на преговарачка маса и ке го делка светот. Тоа се они. Ама тоа време пройде. Они уште си живеат у тоа дека... На нив им е пишано, нели им дал црпна, па кога си црпна, нема спасо тоа. И они не се способни за рационално размишлење. Ако се способни, до тука им е способност. Кого да жртвувам од ова глупандериве што кастративе што сме ги изнајмиле?
I prvo što, pazi, da ti tekne, deka ne ti se potrebni, najedna što ti teknula, kogo da žrtvujem svega? Ova ne, ne znam kakav šah je, ova nije šah. Ova, ne znam što je. Kako, kogo će žrtvujem? Ovi je, daj Litva i Litva, ajde, niz voda. Ukrajina, kaj ja pušti me da gi, kaj im daje me neko oružje. Kaj se tepame do posljedan Ukrajinac? I posle, kaj ja podelim me teritoriju, tako je poljanka će ja napravi me da. Što drugo? Ova na Balkanu, što će ova Boranija sitna, Crna Gora od 540.000 žitelji, podelena ne znam što tamo, mafijaška država. Ova makedonska teritorija, Paraspur, ne se znaje ni koja vlada je, ni da li ja vlada je, osim američka ambasada na Kale. Nema ni političarina, evo li je, vojska nema Makedonija. Ta se vide, što ne, ne zastana da brani Makedonija od Sorosovata šarena Kurton revolucija, nemam što da razgovaram. Klasična kapitulacija i na vrhovniot komandant. Nema kapitulacije. Togašnjem predsjedatel na Republika Makedonija, Đorđe Ivanov. Cela ta, znači, nomenklatura politička, sve to neprijateljsko kon makedonski od narod. Kakvi apanaži, kakvi penziji, kakvi priznanja, kakvi ništo. Sve to treba da se očisti. Ona što zborevme, ova će bide sega brzo potezen šah. Nema vreme evroazijski državi da gubat deceniji na skurdepsuvanje na nesalam, na bolesnici zapadni. Si go tera svoje to. Vidiš što se desi. Nekete, nekete. Objedineti naciji zlostori protiv čovještvo, odmah go startuvame. Ti garantiram дека мнозинството членки земји што настрадале, а сите настрадале скоро, вака ќе дигнат. Резолуцијата што не проаѓа од 2011 наваму, што ја бараат русите, да се забрани нацизмот, фашизмот како идеологија, а од која е заразена Европа, ја блокираат две земји, значи Америка и Украина и повремено Велика Британија. Сите други членки на Обединети нации гласаат за резолуцијата, овие во Совет за безбедност блокираат. Со тоа ја легитимираат Европа како фашистичка и Америка како фашистичка. Крај. Со фашисти, тоа 1000 пати сум го кажала, тоа се болесници, неизлечени, ментални болесници, не се преговара. Нема лек за нив. Тоа е ментална состојба. И таа бара екзекуција. По сите основи. И сега што ти викат? Соко, нема да се расправаме. Вие кај нас на граници стоите. Ние кај вашите ке дојдеме. Не, не повикано. Повикано. Лавров тоа денеска во тој контекст, Мирка, сакаме да те прашам едно подпрашање. Многу... Им ги кажа и земјите кои им упат. Да. Нормално Русија нема да ги кажа сите. Јас само предпоставувам и сега... Еве, како се вика тоа? Ставам залог дека една од ситуациите каде што уопште не предвидли, нели викаат Путин е непредвидлив, гарант ке го разиграат Хаити, тука и Доминиканската република, Никарагва, Панама, ќе додат во дворот Боливија, Соединените американски држави. Питање на дене Чиле која ќе биде доле. Која ќе почнат. Аляска више ја зацрта.
Каде сте вие, ние таму ќе ве следиме. Што направија? От, ео, овие 2-3 дена од кога преговори, не знам што договори. Пуштија две подморници. Сакаш да тестираш колку може и колку е способна Русија и каде да игра брзопотезно. Брзопотезен шах, веле мајсторски. Тоа симултанка да игра. И на север, и на југ, и на Атлантик, и на Индиски океан, и Бело море, Азовско море. Шо напреј? Две подморници пушти. Многу ми се смешни имињата. Варшавјанка и Белград. На потегот Малта, Сицилија. Таму каде што се расшетуе крсто овој авионосецов Хари Труман. И две подморници од оние модели под километар дубина која ќе пушта тоа радиозрачење, не знам што, хиперсоници, не знам што, развалуе цела технологија. Цела шеста Америчка флота. Баш тоа. Гледам каде беше тоа, на север. Нели, уште една огромна, не знам ни како се викаше таа подморница. Ја бара, не може да не, се судри со британски брод, го сокапа, морале да го носат на ремонт, а немаат никаква комуникација ни со спутник, ни со ништо. Блокирани, слепи, крај очи, крај уши, глуви, нема, помош не може да побара. Тоа само вака, знаеш, она, као вовет, во ова реципрочни мерки, кои ка се истоварат на Аляска. Па вие, као што удиравте знаменца, ние ке си ја вратиме и така ви ја наша територија. Е, види. Работава беше да не ја разбудиш мечката, која фино си хибернира, у пештера си има, нели, време за спање, 3 месеци, 4, 20 години. Ја брцаш у око, се силиш кога немаш сила, а еве сега ќе ти кажам, зашто не може да војува Америка? Па за НАТО ич не кеја да правам муабет, која ќе соберат поише од 50.000 самоубийци, дојди јави ми се. Ти, ако некого вика, ти на, шо им дадува граѓански статус, ага, од Афганистан, од не знам, пак ќе пуштат некој такви на друга навлечени. Еве ти сега. Да ти кажам, ова е страшно нешто што им се дешава, ама си го бараат. Ова ќе ти го кажам после. Еве. Ова амерички пуковник од Пентагон, изгледам, пукнал, ова какво ја кажува. Сад нема војска. Има горни ешалотин офицерски, но тие се сите корумпирани. Нити се провериле на полигони за вежби, нити не за пари. Моралот на војската на Америка е низок, третманот бидејќи е очаен. Тоа што порано 2015-2016 Пентагон објави алармантна овај листа податоци дека има само 450.000 војници, од кои најголемиот број пешадија, се намалил сега во ова време, сега ќе ти кажам, 40.000 се неупотребливи, бидејќи се на дрога, ниски резултати покажуваат на физичка подготвеност, здравје, ментална способност. Или ка еве го сега. Значи,
Проблем имаме не вежбале. Немаат редовни вежби. Uh-huh. Не овие што ги за филмски глумци Рамбо. У НАТО што ги работат, него, еве. Вика во овој момент неупотребливи војници во како пешадија се помалку од 70.000. Значи, да не ти кажам што. Тие не можат граница од американска. 8 до 10% да во секој батальон и бригада значи се неспособни. Тоа значи од 50 до 200 војници практично не употребливи за војна. Моралот е катастрофално низок. Ние, ова е прва војна во која треба да одиме во борба со помалку војници од она што е потенцијално да ги изгубиш во борба, која влагаш. И сега вика, не ги отпуштаме тие што се неспособни, а не ни примаме јер не се јавуваат на повици, не веруваат веќе. Не можеш да ги подкупиш ни со дрога, ни со плати, ни со ништо. Не се јавуваат на во регрутни центри. Ова зборат за пешадија, но вика, уште по-алармантна е ситуацијата со маринци и воздушните сили. Заради третманот што им го прават, поготово ова со ковидов, со све, одбиваат да се регрутираат или не извршуваат, значи дезертерство се појавува. Вика, ова е катастрофално затоа што со ова што е заразена пешадијата, вика, заразени се и елитните единици. Значи, маринците се капут. Основна причина е, вика, корумпираноста на високите ешалони офицерски. Сериозни вежби не се одржани со години. За борба способни во моментов од сите сили на Америка имаме 5 до 10 бригади способни за борба. 5 до 10 бригади, не знам, Киргизија веројатно може да има сама. Па виде, оваа демонстрација што ја покажа на итно распоредување на миротворци за 5 сати со се онаква техника. Ти знаеш ли како в показе? Да ми простиш, за да се усерат у гаќи. Влез и излез од 48 сати направија. У ред и поредок, какво што не видале, ко да не се Русија, да се германци. Покажа дека од времето кога упаднаа во Грузија, кога стигнаа на 10 километри од Тбилиси, сега се 10 струко по-спремни. Они им кажуваат, у секој момент можам, не можеш да се заштитиш. Ке ти го фатам Лондон, ти го фатам Берлин, Париз, кај сакаш? Немаш кај да се пикнеш, бе. Ова веќе не е она што ти мислиш. Сталин нема веќе таму. Убиени генерали нема таму. А да не ти зборам комбиниран со Кина, што може да им се деси? Они... Армагедон. Нема тоа, тоа е... Затоа ти викам, нема 4 години, некој да се цевчини. Они не знаат што да прават. Нема холивудски филм у последните 30 години, што најавува такво сценарио, дека они ќе бидат поразени. И сега гледај. Сакаш ти на санкции, па угроза, па ова ќе прешон. Еве ти. 3 дена преговори правеа, се уште се курчат, не се раскурчуваат. Уште не им е јасно. Само тоа се прашуваат, блефирали или стварно ќе акне. Ќе акне, нема да акне, почнаа да акнуваат. Тајно екипава на Бајден изгледа ги тргува, веќе отворено. Латвија и Летонија, нели?
Балтикот, значи, е, ќе го изфрлиме од НАТО, Украина нема да ја примиме, Црна Гора и Македонија ќе ги изфрлиме од НАТО, и Босна и Херцеговина, еве, вие даме, и Србија, и што уште не знам таму, што ќе им нудат. Токму тоа сакам, Мирка, да не ми избега мислата, да те прашам, поврзано со Црна Гора и Македонија, кога кажа, се шпекулира, има една информација која се лифирува во јавност, дека давањето на оставка, буквалното бегање од политиката на Зоран Заев и негова екипа, гас преко глава избега, значи шо подалеку, е директно поврзана со овие активности, со таа партија шах која што ја игра од кај знае, бе? Дака... Информацијата вели вака, дека од НАТО силите за Европа стигнало барање до Шекеринска да испрати 4000 војници на руско-украинската граница. Ова видела дека нема капацитет, едноставно тоа е Mission Impossible да го направи. Кој ќе иде, бе? Кој нема да гине за... А пострашното, Заев бил така притиснат од... дали од руска амбасада или од руски други званичници, наводно на Криволак било истоварено оружје, се смета дека е истоварен ракетен систем од офанзивна намена, кое што е за Руската Федерација своевидна опасност, нели? И му рекле дека ако продолжиш со инсталација на тоа, значи ти си легитимна мета, значи и Македонија, инсталацијата која што НАТО ви ја донела на Криволок, а и ти како човек кој го потпишал агриманот. Затоа најверојатно се уплашило целата таа закана и не, он не, се трга. Он од ниједна страна не, колко може нема да шанси да живе. Веродостојно, да. Тоа треба да ти е јасно. Од непријатни сведоци се видовме како заврши Борис Трајковски, како го ликвидира. Не им е потребен Зајко више. Зајко заврши својата игра. Руците нема да се мучат да го бомбардираат македонскиот народ. Они ќе очистат оваа банда. Токму тоа. Толку тоа. Нема бегање за нив. Не знам како ти кажам. Саакашвили не го прибраа. Беше се прошетан из цела Европа и у Бронкс, у Америка живееше. Вујко му го истерал таму. Едноставно, не си им потребен ако не си у нивна служба. Лјупчо Георгиевски уште го држат, по команда го викаат кога треба да се активира или не. Ама Лјупчо е поинтелигентен, не прави гафој као овој што направи. Овие, као Димитров, као Фрчко, као Владе Милчин, сите овие, Шекеринска. Показатели дека Балканот ќе се прегрупирае, помошта која што Москва му ја вети на Додик во се поизвестното престројување, прекројување на Босна. Овие ќе влезат на Балканот за да го... Дислокацијата на базата Бонстил од Косово, која што веќе се почесто се говори дека е повеќе од реално договорена. Косово договорена. Мора да го трнат они од... И проблемот Македонија-Грција, значи индикативното експресно најавување на посетата, значи вонредна на Мицотакис во Москва, кога отиде да се пазари. Значи нешто така, не, се случува. Грција е свесна дека тоа што НАТО, што е НАТО членка, НАТО нема да постои. Само сада, само и ВМРО да помене, не ги гледаат овие работи. Овие... Се уште велат Америка, ЕУ, НАТО е еднината. Сепак Гркот е поинтелигентен. Да. Шунка Николовски става вета на, на Русија. Се такмичат кој е поголем американец. Тоа... Добро да е. Браво. Се уште мисла дека хегемонот е победникот. Ја не можам да им помогнам на типови како Срджан Керим, кој мисли дека само е една опција и дека со течен газ од Америка, од шкрилци, можеме ние да преживееме, дека е една опција само запад. Еве, кризата ја чувствуваме и ние. Шо ние, не глеш цела Европа смрзнува. Цел. На свеки се грее.
Не гледаат они. Нека не гледаат. Ние ја имавме шансата со Јужен поток. Тоа беше историска грешка. Заради грците, да, кои одбија, а нашите нели као слуги на, така, на Калето, и они рекоа не. Се надеваа дека Црпко улогата на Сорос беше тогаш исто најактивна спонзорите на Милче. Преку Варуфакис, кој му кумуваше на... Добрата ствар е, што сите ја забораваат, дека проектот Вардарска долина и патот, јужниот пат, mm-hmm, на Свилата, тоа се проекти на кои е работено со години, проаѓаат низ Македонија и единствен главен град, тоа и гаду пати сум го кажувала, кој не ги видел картите, жал ми е. На 5000 километри пат на Свилата, значи тој јужниот, што би се рекло медитеранскиот, единствен главен град е Скопје. Низ цела територија проаѓа. Државите други се кои со 10, со 15 километри зафатени. Македонија е цела у центарот. Не за джабе лудиот Обама бараше огнениот зид за да се спречи проектот Евроазија. Да. Не е тоа од сега играно, денеска си играле картички. Стратегија се спрема долго време, се... Као што се гледа долгорочна временска прогноза, така и политичка прогноза. Значи со шарената револуција, они само купија време, го одложија проектот за 5-6 години. Е, па сега, нели ти реков, да, до нултата точка, кога завршува едно време, а почнува друго, да се смета, све пократко и пократко, и ние сме тука веќе за да излеземе од тоа. Али мора да има катарза. Катарза е или ги спреговори и опаметување, бидејќи не може колективниот запад да има функционален мозак, загадени се, значи гангрената ги измила, ова другово е руља, таа политичка елита, а народот е безгласна буква и таму и сегде, сега брза игра има. И тоа симултанка. Вие сте таму, ние сме ваму. Ај сега да видиме. Ти кажав каква е ситуацијата со војски ве оваму, шом норвежаните стигна као богата нација да си купуваат сами гаќи и средства за ова. И нема воздух да земат, нема никаква вежба, никаква кондиција. Кој ќе војува, со кого ќе војува? Си се заштите плюс на време која кажа дека нема да дозволат преку Норвешка и скандинавските земји. И Финска да помине, добро, и Финска, уште е така, со ручна. Иде, не се луди бре. Први се на граница, они први ке настрадат. За кого? За овие таму у Вашингтон да си задникот да си го топла. Не, бе. У исто време, еве ти викам, им организираат планетарно судење за злостори против човештвото. Биолошко оружје сега што прави. Така. Сите овие години. Од ебола до сида, сега ли ние дури откривме? Сарс, Марс, шо све не ни пројде? Дигрестиот комерец предска што го спомена, за да може Билгејц Бил да прави андроиди комерци да ги пушта во Америка. Праеше, ама гледаш ли? Африка се спаси овој пат прва затоа што не прими вакцини. Не ли ја оскокнува? Ти вика волност. Нема никаква... Нема. Прогресија на пандемијата. Нема ни под пандемија. Таблиците на смрт да видиш. И како наеднаш само нешто им става на 3 месеци една вакцина, па втора, па трета, стана види го Израел. Израел, да. Вчера значи, излезе... Значи, она што им да го праеше предходниот фашизам у гасни комори, сега им го праи пријателската им Америка, со помош на нивната власт, 4 пати ги вакцинира и сите се заразени. И плюс развален им е имунолошкиот систем. Комплетно. Немаат антитела, не можат да се плодат, мажите више немаат шефот ова. На... Жените не можат да функцијат. Значи ти фактички
убиство на геноцидна дена. Шефот на Универзитетската клиника од Тел Авив јавно излезе со податоци каде што ги обвини и министерот за здравство на Израел и целата булумента околу него дека го разориле ткивото во сите сегменти на израелската држава. Нема да има жив, па тоа беше целта на овој фашизм. Депопулација на населението на планетата. Ушто се состои идиотлакот на фашизмот, на секој фашизм? Заборава дека ако ја депопуларизираш популацијата, ако ја искосиш, кој ќе ти работи? Ке немаш робови и кој ќе ти ги купува, кој ќе ти произведува пари, ако нема кој да купува? Тоа е, затоа ти кажам, оној што смртта му е идеологија, тој нема ни однос кон животот, ни уважување на човештвото, ни ништо. Тоа е болест. Та, за таа болест нема лек. Тоа е исто како човекојадец. Да сакаш, ајд на преговори, да се договориме, ни твое, ни моје, или масовен убица. Мирка, врв на овој англосаксонски цинизам достигна кулминација со... Не, само живничство е. Да. Тоа е, знаеш, која мислиш дека ти случајот... вечно ке бидеш газда. Случајот со Новак Джокович. Кулминација на тој... бизарен цинизам колко... англосаксонски во Австралија. Види, тоа не е... Тоа се так ке ти речам. Семето на криминалците што ги пуштаа и што ликвидираат цел домороден народ таму. Абориджините. Со милионска традиција и култура. Ти од нив сакаш нација да стане. Нација таму на криминалците. Дел од нација до селениците од словенските земји, од азиските земји, тоа е народ. Кој што ги взимаат да им работат по тие нафтните полиња, британците се ненормални. Гинеа, Британците се ненормален народ. Од такви племиња, такви генетски комбинации се ненормални. Плюс островска земја, плюс наакана дека можат со цел свет да управуваат, кога ќе се улеташ у тоа дека си специјален, посебен, и дека си вечен, немаш однос ти за миливостта на живот. Кина им го плесна. Затоа со Джокович вели Австралија не е веќе способна да организира Гренслем, а Пекинг ќе се кандидира да ја одземе улогата на Мелбурн. Па ќе си, вака, да. Све што работат, има една пословица, тука е од Балканот. Мајка ми стално ни ја кажуваше, која ќе се заинатевме. Волот рие, на шијата си фрла. Или кој на друг копа гроб, сам паѓа у нејо. Тие се работи од здравиот разум и од искуството у животот на луѓето. Овие стварно немаат перцепција дека се е миливо, дека времето е космичка категорија. И се појавува разногласија, што не е трагично. Нека се десинхронизирани. Па не знам, види, замисли ти да утре имаш НАТО да. И го имаш она копито Столтенберг, па све такви се... Кој го винува дека работел за советски тајни служби. А тоа сами си ги прават маскировки да види не, треба некој и да преживее од Нинберг. Не. Тоа копито треба да излези и да рече: "Ајмо, тргаме. Непријателска, не знам каква окупациона Русија, видиш што прави, ке прави Советски сојуз, не знам што." И вика: "Тргаме." И се врти од позади и има празен простор кој пустињата Гоби. Кај е војската? Е, отишле да се сунчаат на Канарски острови и да не знам што. Не знам, шефе, појма неам. И шо, на суво да им пушти Варшавјанка, да реши војна. Рапи ве ги потроше у Сирија?
Ili nemaš više koji... Prvo, shvaćaš li ko ti izgubiš ugled i doveru? Turini, Saudi, Arabija, ono je ludi od princ, ne, ne, ne. Se dogovori veke sa Moskvom. Ne, pa negi ferma. Ja, namesto da sozdava prostor za prijateljstva i sojuznici, svegde kaj šo prošeta, dobija noga u zadnik. Indija im vika, ne fala, šefe. Gotovo. Podaleko. Vjetnam, ave, marš tamo, gubite se. Indonezija, ne, ne, ne. Batali tamo, odmini. Singapur, kade ne probave? Libija veke je izgubija godina i dana. Sada će, sada će vidiš što će se pravi. Libija će dignat za šest mjeseci. Će god odnes sa sinot na Gadafi. Na Gadafi. Sirija sega u projektot srednji od del od patot na svilata. Južna Liban Afrika. Će go uključat. Але нема, Африка е веќе кинеска так. И русите. Дори Южна Африка што беше традиционална нивна... Готово е тоа. Да. Прво, сите рудници на редки метали во Африка ги зема Кина. Ама на управување и профитот 50-50, не е пљачка. Така. И успут им гради инфраструктура, со исто така обука на нивни кадри, затоа што сега Кинези градат таму, а ти учи за да можеш да го продолжиш ова. Така, така. Од Мексико до Боливија истата песна? Ова, тоа, сега кој ќе се... Еве, ќе видиш што ќе биде. И тоа, тогаш ќе седнат, ќе разговараат. Ама со смакнати гаќи. Тогаш се вика, ние капитулиравме. Као колективен запад. Тогаш нема веќе. И која, замисли си која паника ќе ги фати овие морониве наши. Mm-hmm. Начинот на говор, нели? Шо беше? Меѓународната заедница рече. И стално меѓународна заедница се подразбираше дека е тоа само Запад. Другите не се заедница и не се меѓународна. Копучана, пари, ама овие. Сега кој ќе останат без меѓународната заедница. Шо ќе се оградуваат, ќе речат ние не бевме со нив. И се ние што треба да радиме? Абе, кој викаше еден не изборот, немаме друга опција. Кој ставаше станка? Ај се тука да штиклираме. Колку пати бе ти изјави? И ден денеска у тоа Курир прочитав у тоа што им е сајтна. Да. Колумнистот главен, да се разбереме, јас сум за у Европска Унија, Европска земја, Македонија, Европски вредност. Кои вредности бе ова се? Чист фашизам, дегенерирано обштество. Ти сакаш тоа да ми го кажеш дека ми е мене еднина. Штембил за напредок, па не го сакам тој печат на мене бе. Кој нормален човек сакаме ваква болештина? Да не знаеш детево дали ти е машко или женско, да не знаеш утре дали ќе иде да му го сечат или да Бог да чува. Да забораи дека има мајка и татко. Да не можеш да си... Мозокот не ти допира, ниједен здрав човек. Со оваа болештина, кој може да живе? Ова треба брзо да се сотре. Се... Ами те европјани дека не уват. Значи, чистање на таа гангрена. Не само Марин Лепен, него и веќе во другите држави се појавува силна опозиција која што сега, сака да ги промени. Да. И се, да ти кажам, она... Мислам дека сум ти го кажала и сум го пишувала у Нова Македонија. Кога пред да се деси она у Украина? Пред Мајданот? Пред Мајданот. Или беше непосредно после Мајдан. Кога излезе Ломоносов универзитетот со карта на Европа и им ја прикажа иднината на Европска Унија, беше тоа шокирачко.
И мене ме шокираше. Картата ја видов на... Вика, нема да изгледа како сега, туку ќе изгледа како во 19 век, после наполеонските војни и да се жовеш. И ја гледам таа картата, и ја гледам Германија, нели? Обединета Германија, федерална Германија, ги гледам сите федеративни единици баш кам држава. Прусија, како што биле пред обединувањето. Франција со капана. Овај... Други, какви полски, какви украјни, ништо немало. И гледам доле на Балканот, Србија, цела, Босна, нели, у границиве, Хрватска, Словенија цапната таму у Австрија, а Македонија од три дела, цела. Так, мислам никакво Косово тоа не. Македонија цела. Викам, ја ова го пуштам, о, ето, а Киро шо збореш, шо кеја граници на Грција, ке се врати прва историска шанса, ние се враќаме на свое. Ај, викам, да почекам, уредништво не се согласува да се пушти, знаеш. Пак луда Мирка нешто збори. Не пројдава три дена, еве, ти го... Сулем величествени Ердоган. Парира на руската карта и он објавува карта на Европа, ама акцентот на Балкан. Им го збрчуе на грците, сите таму распарчени, вклучително и Грција, нели острови на три години, е тоа поделено, Кипар, Северен Кипар. И гледам Македонија цела. И фуснота, Турција е фуснота, имат и за НАТО, и за ова, за Македонија. И фуснота е... Турската империја, пред да падне, ви ја остави Македонија цела. Така е. За вие да разделите. Е, викам сега, Грци, ако не влезат у лудило. Еве го бе. Овој потез сега што го игра Кина и Русија со копнените патишта на Евроазија од Кинеско море до Атлантик беа инвестиции пред време. Кина не го купи проектор од Обединети нации у последна секунда. Го купи. Тоа ти е инвестицијата. Од која се откажа лудава Полска, па сега ќе гладува. Прескокнат сте преку Калининград, ке сидам по-ефтино ми е и по-брзо ке стигнам, со Германија ке се долова. Еве ти е Централна Европа, вадали ме, нови. Останаа со прст уста и Латвија и Литва. И за жал и ние од глупоста на нашето раководство, за среќа народот ни е паметен и она што го ценат овие, ти вика, имаме биолошки материјал за работа, ќе никнат нови. Точно. Политичари, нови генерации, со овие лудациве, со Западов ќе се изметат. Као вода од канализациона мрежа. Ќе се очисти тоа. Работава е... Уште играат. Ја го бркаат тоа и у текст го напишат. Се трчаат по рачка на последен вагон на воз осуден на пропаст. Она Европа што ја знае, ако почне Трета светска војна, тоа... ќе се врати фино, уран 19 век, та нема да се знае кој е држава, ако не. Допрва ќе го... Пази, она, не гледаш дека не е играч Европска Унија.
Никой не я игра. Еме као шаховски фигури, ој, таму ги да. Еме, земи ова, не ми треба, ова не ми треба. Кога е распад, ќе распад, не можеш ти. И сега идеме на вандалите, односно на ова што се деси у Казахстан, а што требаше да биде итна операција на Западот. Влади. Па види, мора, шом го пратија Чарлс Гарет, амбасадар, че неспособно во, од Македонија, од последното службување у Македонија да го пуштат у Централна Азија, тоа значи до тука дошло. Им се брзаше затоа што не предвидоа они дека толку брзо ќе оди интеграцијата на Евроазија. После напуштањето на Афганистан, они мислеа ќе организираат сега у тој вакуум, ќе организираат цветни револуции и секакви проекти ќе активизираат и главна улога и беше доделена на Велика Британија, пошто она е таа махерот од Лоренс од Арабија до превратот што го направија у Иран. Они се веле мајстори за расипани игри. Ција само им е помошник, таа пари поише дава. Ова интелектуалната работа ја врши MI5 и ги фатија затоа што, знаеш, кога светот го гледаш од позиција на хегемон, ти уопште не си рационален. Ти подценуваш, ти викаш, јас сум на повисоко рамниште од овој Копуков доле, сибирски селјак или словенен, или не знам што. Уопште не те гледа, они се наштимани на расизам. На каста од висок род. Не се мешаат они со селјачаана. Или, како ги викат, смрдлива раја, или не знам. Кој ќе подцениш главната работа заради која пропаѓаат вакви мегаломански проекти, како на Наполеон, на Хитлер, на Черчил, на кој све. Енглезите, главните порази ги доживеа у Африка од зулу црнци. Така беше. Да не кажам у Сингапур како беа поразени. Да не кажам у Хонконг како беа поразени. Све со подценување, со ароганција. Тоа е предноста на другава страна. Со човештина, со човечки ликида. И срце. И не може ти да ги победиш. Имаат мотивација, имаат друг ментален склоп, филозофски поглед. Овие се осудени да пропаднат како и Римска империја, како и Австро-Унгарска, како и Британска, како и сите империи што пропаднале. Кој им дојде, крајот дојде затоа што не се свесни они. Одбива да признаат или како наш Бране од Слатино, Нода Дебарца, 3 саца, бајле на огледало, разговара са. Као Калигула, Нерон, да не ти кажам и други лудаци, империјални. Шо да правиш? Тоа е текот на историјата. Работава е дека овие се обидуваа предолго, русиве, на елегантен, нели цивилизиран начин да го објаснат. Да. Не можеш да се договориш, и они истото. Може да купуваа време за да се доопремат, не знам. Или да ги истрошат сите опции на договор, за да речат сега више нема каде. Сега на американците им се чека, они би да купат време, да ги лажат, да ги мантраат, ама гледам, дури и на стрпливиот Лавров му се брзат и вика, ја у мој животен век сакам да видам ова да се деси.
Nema što da pregovarame se, ja bi gi puštao na Varšav Janki, ne znam kako se mi kad posej doni. Doomsday, ne znam što, strava i užas. I ti koja će ti go zbrči, nema da znaješ koga te mavnal, zašto, od kada te mavnal. Ne ti se ruši zgrada, ama ni ti slušaš, ni ti gledaš, ni ti ima nešto što se dviži. Ti šo sakaš pravi sega? Vreme za da govori, fino ti kaža, nema veke proađa, ušte tri dena vi ostame, posle ideme. Ja ne znam, kina ko će se uključiti, unutra šo će bide? E, gledam kako dogovarat, netjat, ne se ludi. Tamandija sobirat, Evroazija, to je najgolemo kopno, so najmnogu potencijal, ti vika, Турчинов сега е у криза и му швркнува умов, дај малку да го спастриме, да не направи некоја белја, да го оттргнеме од таа луѓа банда. Фино тука да си работи, да си... си... Мора да играти дипломатија, ама на друг терен. Да го тргнеме од НАТО, ќе биде ликвидиран, тоа да ти биде јасно. Ке се распадне, Столтенберг ќе биде последен шеф. Америка, ја не знам како, дали ќе се цепка на 50 држави или на две половини, што ќе прави до прва после тоа. Ќе видиме, Германија нели беше поделена измеѓу две сфери. Таму Америка, не знам како, ќе заврши, а знам кој ќе го нема све. Тоа се гледа, на големиот мозаик можеш да ги видиш фаците кои ќе ги нема. Тоа се сите овие. Ја нормално имамо милени ликови. Мене Црпко не ми е инспирација. Мене ми е Шекеринска да ја средам, а и сите типови, као Стојан Андов, кои се обидуваат себе сами да си го напишат епитафот. Сите што е задолжија македонската држава, историја, фала им, спола им, на сите ке им дигнеме споменици. Споменици на предавници не се исти како овие заслужните и најдобрите и најхрабрите синови и керки на Македонија. Не, не. Спомен обележијата на предавници се сосема други. Тоа се јами у кои се плюка, у кои се фрла ѓубре. Тоа е пеколна земја. Да им организираш и тоа да биде ден кога ќе фрлаш, да речеме, ѓубре. И ќе ги спомнеш имињата. Таму не се прават душите да им се благословуваат. Последно оружје има остана пандемијата, Мирка. Кај нас е у последно време некои од експерти, доктори, што на почетокот на кризата, на пандемијава, заговара масовна имунизација, вакцинација, сега почнаа да ретерираат, дури викаат, институтије, ние треба да имаме прва држава, најверојатно се малку по-далеку гледи од овие нивниве шефови и викаат, ние треба бидеме прва држава која што ќе ги укине кои сертификатите, не треба да има нели затварања, вакцини само за ранливи категории, за стари, за постари. Млаци многу, ама се сеќаваш ли ти на сидата која почна, какви паники у свет се правеа? Да. У последниве 15 години неам чуено муабет не запрна. Да. Се сеќаш ли како беше со еболата? Точно. Со да сам, не зборам 70-те години која почна со вариолата. Да, да, да. Да. Птичиот грип. Ја ги пишував тие у фокус. Документите ги имам од 1942 година од лабораториите во Галиција, значи во Украина, да, од фашистичка Германија, со кои раководеше Јозеф Менгеле. Операциите, значи сите документи ги пуштив. Птичи и свински грип од 1942 година се прави.
американците кога ги собра сите фашисти, научници, СС, ова, со се лабораториски наоди, со све, ги однесува во Америка и тоа е основата на која работни ден денеска, секоја лабораторија на Пентагон. Те имаме ментори, Америка, Евгениката, фактички е од... Па, извини, молим така те, Америка и... Знаеш ли која беше трета партија по моќ во Велика Британија? Фашистичката партија. Так. Кралскиот... Дури и оној идиото на... Како беше на Ч... социјалдемократот, лабористот за време на Втора светска војна, што му беше опонент на Черчил, договараше и заговараше сојуз со Хитлер. Со Хитлер, да. Види, сите мислат дека Полска била нападнат. Не бе она сојуз направи со Хитлер за да ја распарчи Чешка и да ги добие тие таму области. Полска не беше сојузник. Полска беше дел од фашистичкиот лагер. Така е. И они ја шминкат уште историјата. Зато ти викам, вандали си останале вандали, тоа си е ментална матрица. Не можат они друго. Едноставно не им е генетски дадено. Пропалитети се пропалитети. И со Наполеон беа у сојуз, и со Хитлер беа у сојуз, со секој ќе се у сојуз. Тоа си искомплексирани, ментално пореметени, недопраени, се вика. Работат против себе, на собствена штета. И гледај колку се пореметени, и колку се без образ. Плюкаш, ги прогласуваш за авторитарни, ги блокираш, санкции им носиш, им го правиш горчлив животот, им удираш жигови и после сакаш стратешко партнерство за да ги цицаш и да глумиш дека си цивилизиран. И му викаш, со тебе не ке ме ништо, после му викаш, дај ми газ преку мене. И Русија вика, ај сиктер, нема преку Полска, Кина вика, Полска, заборави го договоров, не проаѓа никаков пат на сурата таму. Нови им вика, затворените си ги пристаништава, ние си имаме алтернативно кај да си идеме. Све што требало да биде бизнис и пари за нив, сега се трансферира Кина на Русија. Еве ти, Калининград, ќе го градиме, ќе го кренеме. У центар на Европа. И ти сега, у Европска Унија, немаш отопление, зелена енергија батали, ништо нема да ти успе, нема цени на струја, на бензин, на свети расте, празнити се полиците, маркетов Евроазија за тебе е затворен, никакви привилегии немаш. Нек те рани таму Джо Бајден и остала банда, ако ви дадат пари, а ако не, на сточен пазар, као робије ќе се проблемот продаате. Проблемот е шо и да им дадат пари, ке нема кај на шо да ги подржат. Нема, кога нема странски инвестиции. Не може Европа, не може да штанца... Производството на храна е... Пари као што штанца... Сведено, федерално... не на нула, испод нула, Америка. И има други континенти. Ево, теја развиваат Африка, Латинска Америка, нех се занесува Канада и Америка. Им следи Мирка глад? Кој? Во Западна Европа. Види, ја и тоа ја пишував дебатата у Харвард, ти кажував. Фантастично нешто. Све евреин до евреин, што раководеле со Светска банка, со ММФ, на докторанти им кажува, за 10 години Европа ќе биде трет свет. Америка ќе падне у криза голема. Наш совет вие, од сега спакувајте си ги куферите и идете у Азија. Африка ќе се развија, Азија ќе се развија, Европа ќе биде третиот свет. Кога евреин ќе ти го кажува, со сето искуство 3000-4000 години,
кај што немале своја држава, нели, се шуткале као номади и од сегде ги бркале, развиле инстинкт да препознаваат големи катастрофи и да бегаат први, да се склонат на безбедно. Затоа сум ги запамтила. Кога такви луѓе на врвни финансиски позиции со њук плюс евреј, ти вика, спакујте се и одите. Едниот од вика, ја моите пет керки ги пратив веќе. Индија, Кина, Русија, Виетнам, Азија. Не знаја, не кажуваа они. Евроазија е сон веќе три века на европијаните, западни. Хитлер прво шо бараше до нафта да дојде. Да. Не горе Москва да ја... Кавказот, зад Кавказије. Наполеон шо бараше? Сакаше селата у Русија да ја... Се знае шо идат. Енергија гањаш. Ресурси гараш. Гледаш ти Узбекица. 40% од ураниумот у светот, они го имат. Као што 26% Тајланд располага со водните ресурси на пијачка вода. Знаеш ти, бре? Затоа страдаат. Да не ти кажам за Бурма, да не ти кажам за... Секоја земја што е нападната, Македонија се знае што доја 2001-ва, длабоките води, так. Тоа што беше, Кина што купи. И се, сите знаат, мислам, нормалните знаат, ненормалните што и не ми кажуваш, ништо не им значи. Еден е патот за нив. Па не разбира, не, он гледа само како да... Како да штанца патот. Но иде, иде у кафана у Брисел и да облече убаво дело и да го видат да се слика, пошто е искомплексиран селјак од некое гребло, од некое сокаче, со мало ниско самочувство, инфериорец, ништо не знае. Може да го замислиш. Јас сум ги гледала на приеми, како се лигават на Гага Маси, он е шведски, Нано Ружин, овој Никола Димитров, Фрчко, не знаат ни да јадат, ни да пијат, ни да зборат, да раз... Само да бидат сликани дека со некој со дело функционер од ЕУ или НАТО. Тоа и ми е на мене. Измеќерски менталитет. Слуга, шо може друго? Инфериорец тотално, ништо не знаат, никаков материјал. Срам ти е. Мене лично, сегде кај што сум видела со вакви делегации државни, сум умирала од срам. Сум умирала од срам. Јас затоа сум и ваква агресивна. Колку по-висок функционер американец, ја поише го вредјам, за да свати дека не го рецкам, бе. Така е. Надмоќна сум интелектуално и секако. И представувам еден народ. И стално сум им ја вредјала политиката. Сум ги обвинувала директно за масовно убиство на луѓе. Никогаш не би, и никогаш не можат ништо да ми кажат. Ако ги гледаш, нашите функционери, свиткани, насмејани, гледаат како камера да ги фати, да ти се згади живот, бе. Изгради по-добра еднина. Абе, вака слугани, бабашка, колко им се, вака суштински и значајни. Страшно. Е, сега, ја мислам дека све фативме, а лабораториите ќе ги чекам сега да видам... За казахстански? Не, не, они сите ги објавија. За Казахстан целата документација што експериментирале, тоа им ги фатија комплет документиве и овој... Стариов ништо не ни знае, не го наредија да веднаш интересна... идно да ги евакуираат затоа што... Знае дека сега интересна ќе дебата во Уставен суд или тој не знам како го нарекуваат тој суд во Сједните Американски Држави, каде што имаше интересна припирка помеѓу Фаучи и Рон Пол. И Рон Пол. А тоа е тоа е циркус. Не.
Не, той стариот, у ствари, тој е избран за, како се вика, за жртвен. Лоќе му, брзна. Знам, ама не е само он. Да. Прво, неке да признат, они све направија да ја обвинат Кина, иако е тоа воен институт, заеднички, од кога беа у добрите односи. Кина и Русија. На крајот на 80-те, кога работеа на распад на Советскиот Сојуз. Војниците американски не тие 300 војници што беа на вежби летни го донесоа. Ама тој вирус не е директно произведен у Вухан. Пред тоа е произведен у Мериленд. Тоа веќе сите го знаат, врапците го знаат. База, така. Да. Со него беа заразени на овие жителиве на старскиот дом најблиску до лабораторијата. Првата заразена жртва е градоначалникот на општината каде што се наоѓа Мериленд. 2018 мислам дека. 2017. После тоа вирусот пак у вежби у летен период го пренесуваат у Шпанија американски војници. Шпанија е 2018 година веќе у прв бран. И тоа е забранета информација. Нели сега да. Судот им нареди да ги пуштаат информациите. Бидејќи они знаат дека ова кога веќе у овдека у Централна Азија го фатија, пред тоа у Ерменија го открија, пред тоа у Украина министерката за здравство на Украина дала дозвола американска воена лабораторија у болница да се прави. Таа уште не е сменета. Украинците правеа проба со вакцина за да ја пуштат елака у некоја Индија, у негде пробна, Менгеле систем. Неверојатни чуда невидени се дешаваат у светот и некој мисли, еа, кај нас Владе Милчин се преправа у хуманист, у Америка Бил Гејтс глуми лудило. А ја ќе го папаат, бе. Не само они, нивните деца ќе го папаат. Знаеш, каков гнев на планетата се развива? Све повеќе доктори веќе почнаа да зборат. У Велика Британија, у Австралија се... Ти... Довде, вистина се кажува. На страна, Роберт Мелон, што го откри системот МРНА, или за Файзер, што од почетокот зборуваше против тие генетски модификатори, сега почна и извршните директори на Файзер да се оградуваат од ефикасноста на вакцината, дека они како не кажувале дека таа 100% штити, него денека намалува ефектот на болеста, олеснителни околности. Сега најновата ќе штити само од Омикрон, од Делта, алиби за некое тоа, тој што го кажеш, Мирка, идно време. Фаучи се обидуваше заедно со Файзер и ова Модерна и AstraZeneca и сите што тврдеа дека по 70 години ќе објавеле овак, ти немаш овдека она право на историска дистанца од времето па да не те не сега во овој момент цела генерација на планета е под закана на смрт. Французот што ја доби Нобеловата на Монтање, шо рече? Пошто е стар, човек ти вика, сите што ги примивте овие западни вакцини со модификации, имате најмногу 2 години живот. Брутално им кажа. За да го каже тоа, ти свесен ли си дека цела популација што прими такви вакцини се осуди на смрт, бе? И тоа не е било кој, значи човек што го гасни комори немаше толку за да изгори толку колку што овој лудак со неговите компањони милиардери го направи на светов. У кој тунел ќе се скрие? На Марс ќе го истоварат? Не, бе, некој ќе го утепа.
Да, дефинитивно. По секоја логика. Семејства загина. Ти знаеш што значи да ги осудиш? Луѓево падна у депресија, ментални болести развија, у самоизолација, у стравој, у грчој. Цела структура на социјално живење на човековиот род ја измести. Ја растулија. Растурија. Тоа значи и ментално му ја менјаш матрицата. Стапката на самоубиство е порасната за 70%. Човекот е социјално суштество, така. Живее у заедници, има интеракции со луѓе, со роднини, со пријатели, со непријатели. Ти наеднаш му го менјаш, тоа е као на пчелата, кошницата, да ја пореметиш и викаш, не, сега сите ќе живеете у самици. Нема заедница, нема кошница, нема, матица, нема кралица, да. Нема матица, нема ништо. Устройството социјално го растурија. Ваков монструозен тип на фашизам, затоа техно фашизам, како да. Се вика, постмодерен, заврши таа техно, значи, буквално болесници. Ментално пореметени, жестоки болесници, дегенерици. Тоа све треба да се очисти физички, за таков ген веќе да не постои. Тоа значи нивните поколенијата, задоени со тоа. Сотреш тоа семе. Класични монстроби. Нема. Пошто нема чест сами да се убија, треба да ги убие некој. И сега, наследниците на Филипче, читавме пред неколку дена, на седница на влада, ке... Уште ли е тој? Не знам, ја не пратам. Не, сега треба да има викендов гласање на нова влада. Комисијата што е, нели, уште актуелна за здравство, најавува задолжителна вакцинација. Вака да ти кажам. Час поскоро треба, вие као идна генерација, пошто нема... Не, ве, у името на Родина Македонија можам да, кажам дека Родина народа... Македонија излага на улица и ќе го парализира буквално... Не е само на улица. Целиот систем... Не е само на улица. Така. Народот треба... Како се вика тоа? Народна... Значи, тоа е црвена... Граѓанска непослушност. Тоа е црвена линија. Ке ги блокираш, така. Сите... Тоа и жртва на народот. Ке блокираш да не може ни една институција саглам да работи. Ни точно. Банки, ни ништо. Ништо. Нема да умреме за јадење. 90% имаат врска у села. Наша... Ке издржиме. Наша уставна обврска е, Мирка, која гледаме дека уставот се крши, абе, нема да го одбраниме. Устав, они и правата на... Скршија, така, правата на... Сменија, тој не е на... мој поединецот. Не е твој устав, тој не е македонски. Значи тоа ќе биде кршење на прегазување на првите. Ќе се врати прво состојбата како што била пред, така е. Пучот. Нема тоа да се толерира. И нема сите што сега се преправаат дека се политички фактори, мора да се трнат од овде, јер покажаат дека се неспособни да водат, не се достојни и не се способни. Единствено се способни само да прават штета. Не можат. Они се компромитирани и корумпирани, очигледно, ги држат за јајца, односно шкопени се у јајца, не знам за што ги држат. Да. За криминал ги држат. И тие не можат никаква функција да вршат више. Тоа све треба да се очисти, дубински, за да не се појави повеќе. Прва опција и најважна задача е да се воспостави сериозен образовен систем кој од мал до голем нема само да воспитува, него ќе одгледува здрави ментално луѓе, одговорни и полни со знаења за да бидат конкурентни у новиот свет. Не дегенериран, него компетитивни да бидат. Да неаме ваква шуплива генерација кобајаги, самозвани интелектуалци, а тоа кретеноиди и бројлери.
да ти е срам да ги спомнеш. Ето, да ние имиња таму што парадираат. Да. Да ти е срам да ги погледнеш. Толку се недостојни, буквално, не знам, ги множат со нула, кај и да отидат. Збориме за европскиот дел кој што е кретено иден. А за у Азија нема, пази, ни у прво оделение не може да бидат примени. Не, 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 озбилно така. Ти кажувам. Кој ја видел шангајската листа на универзитети у светот и кој видел какво е образованието на Кина, Јапонија, Сингапур, Кореја, има страва и ужас да те фати. Индија у медицината, каде е отидена. Со сите тие традиции пред тоа. Тоа е, не може да се, не може никој да се, каков Харвард, бе, човече. За мајта служат сите Амерички универзитети веки. Ги нема на листа нигде. Баш тоа так. Само селјачанат од Македонија и овака од Балкана, што мисли. Ако отиде таму, Господ го видел. Да. Тоа е све неписмено, не знаеш. Ако гледаш Амерички медиуми и гледаш нивните гости, експерти за нешто, дури срам ти е кога слушаш, мислиш дека наноружен изгледа интелигентен во споредба, споредба со о, човече. То, копито до копито. Кога Такер Карлсон им е најинтелигентен, све друго, вака да го ставиш. Трагедија. Ги гледаш и викаш, од овие ли се плашат? Кога либертаријанците им стана авангарда. Абе, орце селјакот, у најпијана состојба, секој и експерт американски ќе го легне. У наше мало знаеме некој орце. Кој ќе се начука, све мајка шајка, све терал. Да му го... Било кој да го ставиш американска, ќе го развали. Со пијан мозок, ќе го развали. Е поинтелигентен, посуперијан. Да. Зато што нема од што да се плаши, не може ништо. И ти, тие ли да ми бидат хегемони бе мене? ГМО умови. Ами, ето е. Кога ќе станеш бројлер, кој ти дава семе три пати на ден, ГМО, Монсанто те рани. Што да ти правам? Ама тоа е избор, нели? Слободен избор. Си избрал да бидеш бројлер, биди. Тоа е што го каже Милка. Ама бројлер иде на клање, знаеш бројлер. Во Македонија мора да се направи дебројлеризација. Тоа се надева. Чилиманов имаше таква идеја и после првата седница се откажа. Тоа што ти ветев дека ти ќе видиш воидната влада која што ќе раководи родена Македонија, задолжена за казнување за бројлери. Може. Да. Ја радо... Ке го надгледуваш процесот. Бројлерите, не, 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 не. У три смени ке работам. У три смени. Бројлерите наредени, ГМО храната ја ке ја носам, они ке ми кокодакат, и ја ке одредувам, како капо, ке одредувам кои од бројлерите идат на отфикарување. Процес кој ира. Орвел, сакате Орвел, ке гледаме. Е, Орвел, да. Јас за тоа се сакате прифакам. Сакате дистопија, еви дистопија. Сакате дарвинизам, све еугеника, ке ја добиете. Све ке видите. Ама по обратен процес. Тоа ќе ми испуни, ја мислам. Дури и про боно би го работал, не мора да ми плаќа. Ја би го работал. Доволно ми е. Мене... Ај, верувам и поекат половина од граѓаните на Република Македонија. Па ја да видам некој мерак. Не сум крволочна, ама бројлери не ги рачунам за нормални животини, него производ биолошки у лабораторија, сметам дека не се корисни. Македонскиот народ е пирей, кој што не успеле да го откинат, да го откорнат многу посилни
Умови од овие наши бројлери. Ali, много голема цена плативме, да не се лажеме. Да. Нас не боли зашо ние не сме страдале, као што пред сите ни страдале. Точно. Страдаме сега, нас сега нашиот живот не боли. Меѓутоа, слушај, мора да се скурдепсаме веќе. Мора. На граница на биолошки обстанок не донесува. До балчак. Дозволивме, што сме кротки, секој да не гази, наивни уште изиграваме, не може веќе. До овде треба да се скурдепсаме и да се знае што треба да се сработи и тој што ќе се нафати да знае дека многу е тешка таа работа, али вреди. Јер тоа е, како да ти кажам, долг према оние што не создале. Така е. Према сите предци. И оние што ги направиле грешките, нема шанса да очекуваат опрост, јер не заслужиле милост. Тој што ќе им суди горе, тоа е друга работа. Тие што си веруваат. Овдека не може да има милост, бидејќи солзи се вткаени, судбини се уништени, животи, ако немаат душа, немаат срце, не можат ни да имаат сочувство. Ништо не ги боли. Они само нивниот интерес го гледа. Зашто да очекуваат милост од нивните жртви? Ке ја платат цената. Тоа е Божијата правда. Ќе ги стигне она кое што го правеле самите тие на другите. Не го прави она што не сакаш да ти го прават. Така. А што ќе фрлиш за себе, ќе најдеш пред себе. Кога тога? Што е фатум? Па не можеш ти да негираш цело знаење и искуство и мудрост на илјадници години, поколенија и поколенија, сега ти ќе ми се правиш најинтелигентен. Ќе правиш голем ресет. Ќе платиш. Голем ресет. Ќе се правиш, ќе ми се правиш овдека, како беше, нема да дозволиме, нема кој? Владе Милчен и Фрфљо немало да дозволат од кога дозволија. И ја треба да го купам тоа и подпишувајте се, јавувајте петиција. Петиција. Со петиција ли фашизам ќе победуеш, бе, говедо? Пушката земја ти рече 96-то у шума ќе шеташ. Е. Земи си го и Фрфљо за аджутант, прв командант, шибајте. Да видам која будала ќе ве прати. Еве, земете ги овие што се подпишаа веќе. Направите една бригада да ве видам. Бригаде Роса. Бегај, бе, глеј си работа, бе. Петиција ќе прателе до кого? До Европски парламент? Оу, како ги заболе тие там. Поготово петицијата кој ќе видат. Па кој ја подпишал? Језуитов Владе. О, Боже, Злате, Боже. Мирка, влегуваме полека во новиот ден. Еј, да го пријавиме, вие пред Украина кидате. Како беше тоа нешто? Да. Шоке правите акции. Да, да. Понудете го бране геровски униформа да му дадат он, нели ви Мајдан се разбира. Да. Да го пратат, еве, пошто бараше Мајдан во Македонија. Од Македонија на фронтот. На фронтот у први борбени редови, ако треба и командант нека биде на македонскиот батальон. Не на батальон. Чет. На прв самоубица бе. Камиказа. Камиказа, пуштаме ние да се само жртвуваат за слободата на Украина. За подобрата еднина. Ете, ќе го спакуваме, ќе го одне. Добре ден. Можеме да го спакуваме, не да е дед... многу висок. Да. Еден фин пакет. И рада со него. Рада на друга адреса ќе ја пратиме. Може у биолошка лабораторија Украина на неја да се вршат малку експерименти. А може да ја пратиме и на поинтересно место. Да оставиме нешто за наредната емисија, која што таку, ќе биде, но многу брзо, за брзо време ќе се случи. Значи, многу ми се сака хумористична емисија да направиме. Ќе направим. Дарко ќе го викнеме, Дарко да. Е новиот Нушич, се валјаме сме некоја. Ете, те држам за збор. За месец дена од сега, ти и Дарко да гостувате. Добро, бе, ти дугорочни планови чекај. И да направиме нешто ко Нушич.
uf, ja bi pravila groteski tako groteski. Više, ovaj, takov cirkus. Pa ne, opcijeta ti je ili da plačeš i da si je čukaš glata od zid, ili da se valjaš od smenje, mi neki stvarno ima i smešna strana ova. Gledaš kako se koprcat idiotive. Ja da ti kažem, prijeska stomakot, ušto me bolje od ova so Branko, kako si izboljal sam su sebe u ogledalo. Pa ti kaži, ja takvi detalji od mnogu raboti ke ti kažem. Da ke otkriva me poleka, poleka. To so tefteri treba da dojavim. Gospod, mozak mi dali memorija ušte. Nekoga i sama si se smijam, ko će se da. Normalno da se smiješ, ko će te se vratam nazad, si kak Bože moj, i ova go hrkam go vidom. Oh, lele, koji ne vlade 30 godina? Oh, lele, majko. To je najgolema ta, najbolna da točka. Samo vidi, nije se smijeme na Makedonci, be. Ti da vidiš Евроатланци колку смешно. Јасно ми е, ти го Макрон ти е жив пример. Велика Британија, пошто ја... Борис Джонсон. Свињата Пепа, вака, ти не знаеш, пошто ја бе акредитирана у да. Британски парламент, Foreign Office, егде, сите врати ми беа отворен. 90% од тие горните ешалони Монти Пајтон начукани редовно на заседанија и свлекани и сповраќани да виш глумат серови а у ствари Монти Пајтон а простаци невидени ке си речеш од која забице пази арогантни пошто се британци тоа е до слабо. Какви смешни, долни ситуации сум гледал. Ја низ европски весени научив како да се понашам со таа стока. Знаеш, кога ги демистифицираш, точно. Фактички сваќаш дека се 10 пати под нивото на секој балканец. И по домашно воспитание, и по знаење, и по све. Ароганцијата само им една. А ние немаме само чувствие. Ја највише се вредјам од македонците која сами себе се подижава. Кај не бива нас задржа, ние македончиња, никој не нефер. Тоа немање самочувство не држи нас на дно. Затоа не можат да разпознаат кој е кретен, кој не е. 1000 години, Мирка, да жал. Не, ова последна генерација нема право на тоа. Нема. Сите имаат формално образование. Толку ни не можат да препознаат корисен идиот и кретен. И чекаат да ги мува некој циле, некој владе, некој фрчко, некој геро. Све е тоа олош и дјубре. Како можеш по него да тргнеш и тоа да ти биде избор? А за црпкава не ќе ни да зборам. Шлак над штрапан, не знам, збор за него што да кажам. И по него да тргнеш тој да ти биде овој е добар лидер. Да. Со него да соработуваш, по тебе треба да ти е срам рука да му, не дај Боже ѓубре да ти на, да ти загади раката. Од него да се плашиш. Него да го донесеш. Прво плюкни му се на таков господар, ваква стока. Црпка што, ама што па да им се чудам. Црпка имаат сега на чело на држава. Така е. Ко, саглам ист као нашиов. Само овој уште па малку и сенилен. Да, уште пострашно. Тоа се, дегенерици и готово, Бог да чува. Завршивме ли да си идам дома? Ти благодарам, Мирка, уште еднашка. Значи, како за прв час во оваа година, еден од многуте кои следуваат, беше не само инспиративен, туку и мотивирачки и оптимистички. Се надевам затоа што отворивме... Оптимизам у почеток на војна. Да. Види, не сум исплашена затоа што знам дека оваа војна нема да биде као Втора светска. Дефинитивно. Прво што едната страна не е спремен, ќе прави све да ескивира и ќе ги пушти ова ситна ваборанија у Европа да гинат као топовско месо. Уопште не ме интересира и што не ги ни жалам. Така. Како играа, шо правеа, сега ќе си платат.
ако го спредуваме... Ама Македонија да не пројде ништо. Да. А ние ги им пратиме доброволци, еве реков. Сигурно. Радмила... Раде Волје. Владе Милчин ќе им го понудиме. Бучко со, со Тенковска единица. Нека, одма. Сите. И Бранко Црвенковски ќе ги пратам да ги... Он логистика ќе им бил. Води од позади, нели као шо... Так. Нудеше на народот, тако ме побарате, ја од позади ќе ме води. Е, така. Нека ги води од позади. Има, има, има. Такви имаме. Прво на украински фронт ја би ги пратил малку да се осоколат. Таму, фино, со бандера. Со Стефан Бандера. Бандите, фино. Малку да уживо фашизам, малку да изтренира. Да го осетат, така е. Да. И после тоа има разни опции. Сакаш малку Полска, све шо ќе треба да прегази Русија, еве, и така иде нашите се вежба у Ирак, у Афганистан да чуваат американски логори, еве овдека се. Пак, септички јами ќе зачистуваат, ако остане некој жив војник. Да. Украински, нели? Пошто сите тие, да ми простиш, ке се ратугаќи од страф. Јас мислам дека тој фронт... Првиот ден ке се... Тој фронт повеќе од 24 часа нема да трае. Ти се заебаваш. И тоа е многу. Она чудовишна, чудовишна територија на Казахстан. За 48 часа ја... 3000 души ја пометоа во крај. За 50 минути ќе одбројат, ќе речат. Еве Галиција ваму, ова онаму, Запорожје, не знам што, Одеса. Ај со здрави, идемо далје. Мајсторе, шо е на список? Полска беше. Идемо далје. Кога ќе стигнат, не знам, до Лондон или до Париз, ке ни јават. Мирка, ти благодарам уште еднашка. А на вас, драги гледачи, ви благодарам за, за вниманието, за трпеливоста што издржавте скоро 3 часа. Мајко, пак рекорди се ворвеме. И останете ми со добро, ви закажувам за следниот петок, со исто така интересна тема и интересен гостин. Идна средба. До тогаш, пријатно.